Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Македонија не смее да потклекне поради криминалното минато на Филипче и Заев, кои поради власт и амнестија би ја однеле државата во амбис. Филипче и Заев веќе еднаш го променија уставот и го продадоа името за таканаречен влез во Европската Унија, што секако не го добија. За сега повторно, доколку имаат можност да направат нова отстапка на штета на Македонија, а тоа е внесување на Бугари во уставот, со што би се отвориле нови блокади или вета од бугарските власти. На Филипче му е јасно дека со ваков незначителен рејтинг, распадната партија и некомпетентност, единствен начин за тоа како би можел да дојде на власт е со слугување на други држави и нивните власти, удоволување на нивните барања и кодошење на државата. Наместо еднаш да покаже достоинство и да застане на вистинскиот пат, Филипче повторно ќе ги распродава националните интереси за свој личен интерес. Уцените кои доаѓаат од Бугарија кон Филипче не се едноставни, затоа и е спремен да исполни сѐ што ќе му се побара. За среќа на македонските граѓани, Филипче нема да биде власт во Македонија, а дополнително и ќе одговара за својот криминал. Ви благодарам. Дали имаме прашања? Нема, благодарам.